Добър ден, ученици. Овде наставникот Томислав Цетковски по техничко образование. Денес ще се запознаеме со лекцијата и работа на катастрофите с елементи за регулирање на сообраќајот. Проектна задача. На сликата е прикажан пример на модел на катастрофите. Ова е една идеја која може да изгледа модел на катастрофите. Со примена на елементи за сообраќајна сигнализација и со сообраќајни средства на вашата изработка може да решавате определени ситуации и проблемски задачи од сообраќај. Планирање на активностите, цел, правилно поставување и примена на сообраќајните елементи и објекти, решавање ситуации и проблемски задачи од сообраќај. Активности во работа. Чекор 1. Истражи каква може да биде катастрофата, користи реални ситуации, интерес, можности и слично. Чекор 2. Направи збирка на материјали, користи дрвени лестнички, карто и картија, почетна илустрација на катастрофата, сообраќајни елементи и објекти, превозни средства, ножички и креатив. Чекор 3. Организирај го работното место, подготви го материјалот и јавата за работа, направи план за работа, напиши инструкции за решавање на зададени фази во работа. Внимавај на правилноста на поставување на елементите и знаците. Чекор 4. Презентирај идејата, изборот на материјалите, објасни определени сообраќајни ситуации и проблеми. Чекор 5. Доколку имаш нови идеи и решенија за конструкцијата на макетата или моделот, презентирај ги пред другарчињата и наставникот. Биди креативен и понуди различни решенија од други. Напомена, користи ја работната тетрадка по техничко образование и материјалот од куперчето. Истакни ги изработките на мој